Поскапувањето на струјата ќе биде неколку денари, 3 денари, ама тоа ќе повлече поскапување на сите други продукти, се друго во земјата. Следи бран на огромни поскапувања на храната, на лебот, на млекото, на јајцата, на сите основни прехрамбени продукти. При тоа нема најава дека ќе има зголемување на платите. Пропаѓаат преговорите со синдикатите. Вчера премиерот кажува има колективен договор, па само јас сум го променил три или четири пати колективниот договор во здравството со цел платите да растат. Ама тоа е добро менаџирање на системот кога се грижи за граѓаните. ИПАРД 3 пропадна. Ги фатија во корупција, Европа ги повлече парите. 130 милиони евра недостасуваат во земјоделството. Кој ќе ги надокнади? Ќе се соочи земјоделскиот сектор со огромна криза.